Понеделник, 11 декември, кратки вести во 12 часот. Информацијата за состојбата во која се наоѓа Охридското островче, која секојдневно станува сѐ полоша, деновиве е помеѓу најкоментираните на Facebook профилот на Охрид Прес. Читателите потврдуваат дека состојбата е лоша и апелираат до одговорните да се најде решение за овој проблем. Потсетуваат дека островчето е запишано во аналите и колективната историја на градот Охрид и буди многу спомени кај постарите граѓани. Во исто време, денешната состојба претставува и потенцијална опасност за сите лица, многу често и млади, кои го користат овој дел за прошетки и релаксација покрај езерото. Од следната година до и од Охрид ќе лета еден од најголемите европски авиопревозници, Turkish Airlines. Според директорот на ТАВ Македонија, Неџат Курт, најголем дел од странските туристи во Охрид биле Турци и оваа линија ќе придонесе за зголемување на нивниот број. ТАВ Македонија, заклучно со октомври годинава, бележи 30% пораст на патничкиот сообраќај, достигнувајќи над 2,6 милиони патници на двата македонски аеродроми во Скопје и Охрид, додека бројот на летови во истиот период изнесува 19.935 со годишен пораст од 20%. Деновиве треба да биде свечено пуштен во употреба затворениот базен во соседна Струга, со што ќе биде остварено давнешното ветување дадено на граѓаните. Работите се во финална фаза и наскоро се очекува базенот да биде достапен за сите студенти, спортски групи, но и за граѓаните. На само 15-тина километри од Струга, ништо ново на ова поле. Затворениот базен во Охрид останува еден од најскапите зборови и сѐ уште е недовршен и покрај слатките зборови и ветувања кои ги слушаме долги години. Охридскиот базен треба да биде завршен за една година, истакна Наумче Мојсовски, директорот на Агенцијата за млади и спорт, која е инвеститор на изградбата, кон крајот на септември годинава. Тој објаснува дека најголемиот проблем во изградбата се случил за време на пандемијата со коронавирусот, кога вели дека бил откажан надзорот на изградбата. Времето денес сончево со мала до умерена облачност. Максималната температура во Охрид до 8 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.